Ova ne je obična studentska prikazna. Ова е мисија да се стане офицер. Запознаваме дел од студентите на Воената академија генерал Михајло Апостолски. Млади луѓе со специфична определба која што бара посебен режим на живење уште од студентските денови. Оваа група питомци на крајот од своите студии ќе се стекнат со потребното знаење и искуство за ефикасно да одговорат на сите современи безбедносни предизвици во светот. Мотивите што ме натераа да се запишам на Воената академија се пред се изразување на еден посебен начин на почет кон татковината преку воениот рок. Значи преку давањето на заклетва, преку свечената обврска, преку должностите што ги нуди армијата и така натаму. Вистински предизвик што го нуди Воената академија е да се биде добар студент, а и добар питомец во исто време. Работата е покрај целиот тој систем на ред и дисциплина, да се најде начин да се научи тоа што е потребно за Воената академија, но исто така да се научи и да се усовршат вештините што ги нуди Центарот за обука на питомци како начин да се изградиме како вистински старешини, како стабилни личности кои во иднина ќе раководат со единиците на оваа армија. Воената академија е избор за студирање не само за силни момци, туку и за храбри дами. Кажи ми, кои беа прво реакциите на твојата блиска околина кога одлучи да се запишеш на Воена академија, со оглед на тоа дека е специфично за тоа што си припадничка на понежниот пол? Па, реакциите беа позитивни, немаше предрасуди, чак имав поддршка од поедени луѓе. Заим тим, ја што сум тука како и мои колешки, самим тим се обидуваме да ги решиме сите задачи и предизвици што се пред нас и да даваме се од себе. Исто така, во некои сегменти, во некои дисциплини, да се обидуваме да бидеме подобри и да даваме подобри резултати од нашите колеги. Има ли предрасуди на луѓе кои што сметаат дека жена не може да биде добар офицер? Па во мој случај конкретно сметам дека не, пошто јас конкретно се обидувам да дам максимум од себе и да им докажам дека можам да се супроставим на сите тие задачи, односно предизвици. Со оглед на тоа дека сте од Босна и Херцеговина, кажете ми зошто ја избравте токму Македонија за студирање на Воена академија? Јас работев како професионален војник во Вооружените сили на Босна и Херцеговина и самим тим имав голема желба за напредување. Бидејќи во Босна и Херцеговина нема Воена академија и држава нам дава можност да конкурираме за школување на Воена академија во други држави. Во тој период кога јас конкурирав, имаше можност за конкурирање на Воена академија во Македонија. Да се биде офицер значи да се биде екстремно посветен и одговорен. Во касарната Гоце Делчев, каде што престојуваат питомците, може да се научат сите вредности, не само од книгите, туку и од секојдневниот начин на живот. Редот и дисциплината кои што овде владеат, ги поставуваме како животна школа, која што создава стабилни луѓе, достојни за одговорностите кои што ги носи мисијата на армијата на Република Македонија. Воспитната компонента е од исклучително значење. Фактот дека моментално на Воената академија имаме питомци од регионот, т.е. поточно од Босна и Херцеговина, од Црна Гора и од Косово, и фактот дека имаме и 25% од питомци од женскиот пол покажува дека работиме во една интересна средина. Сето ова допринесува за нас, сето овој факт допринесува да ги поставиме работите онака да може правилно да ги воспитуваме питомците. Воспитната компонента е најбитниот дел во градењето на војничкиот колектив, со мотивирање, со правилна работа, правиме да се правилно изгради војниот колектив во нашата единица. Утринско вежбање, проверка на личен изглед, усовршување борбени постапки, полагање испити, се само дел од активностите кои што го сочинуваат питомечкиот живот. Ти се случило ли некогаш да се измориш од целиот овој режим кој што владе и е оправдан на Воената академија и да помислиш дека не дојде на вистинското место?
Со самото запишување на Војната академија, секој питомец мора да биде свесен во кој систем влегол и каков е начинот на однесување во тој систем. Јас сум бил многу свесен и тоа е дефинитивно работа на свесност и индивидуа, затоа што секој мора да биде свесен каде дошол, да си го најде своето место и да најде најадекватен начин да функционира во тој систем. На крајот од студирањето на Војната академија, питомците се промовираат во чин подпоручник, со кој стапуваат во активна служба во единиците на армијата на Република Македонија.